Летото може да започне. Не, буквално сега само што започна летото, пошто вчера беше 22 јуни, мислам дека тоа што започнува летото. Една од ретките ствари кои што ги имам запамтено од основно. Зашто бе ретките, све памтам од основно. Дојавме у Струга, а Струга ти е Охрид за спокојни души. Идам у Струга затоа што у Струга имам зет, а тоа си повлеквит и сестра и внук. Конкретно дојавме сега у Струга зашто на внук ми му е роден ден број 2. Мислам, оно, не дека тука има езеро и нема да се бања. Али што да ми правиш, пер, таков сум, као мора секад да измислам некоја причина зашто сум отиден на одредено место, да си најдам причина. Ако немам причина, ќе си најдам причина. Као ево, еве ти quick pic од апартманот во кој што ќе престојуваме во наредните три дена, еве ти quick pic од Кике Бањче. Кикче Бањче. Претежно луѓето кога идат на одмор гледаат што е можно поише да прошетаат, ама затоа што, нели, ова не е одмор, туку дојдовме тука за роден ден на внук ми. Нема ние да искачаме, така да ова ќе ни биде местото за искачање. Kinda буквално. Беше надвор. Вака ги дупев, педер, затоа што бев релативно асоцијално дете. Поише сакав зашто е масава крива, а одма тука рейтинг сега на Google Maps. Пошто бев релативно асоцијално дете, поише сакав дома да седам него ли да искачам и да си играм топка. Така се викаше играта и постоеше игра: „Иван, ќе искочиш ли да играме топка?“ Она по тераса кога те викаат: „Иване!“ И као ме бараат да искочам и као јас искочив. Вау, као те заебав. Мада most of them не ни разбираа, така да шегата ми беше само за мене, ама не е битно. Да, joke was on me, буквално шегата беше на... Леле, го преведе, па ти си прав англист, бе. Па го искористи факултетот за нешто конечно, па ти честитам. Стина цветче, ајде, полагај, бе, таму, шега да правиме. Ајде да видиме што се преборувало на YouTube тука. Ана Николич, Саша Ковачевиќ, Реља, Реља. Може, Реља, пушти, пушти, Мики Милане. 50 Cent. Како се вклопува 50 Cent во сите овие? Ова е некој, те жалам, брат, што имаш такви другари. 100% е некој као малцинство. Не мора ни да е малцинство, ние бевме мнозинство рапери во друштво со еден до двајца турбо фолкери и секад преовладуваше нивната музика да биде слушана. Така да, колку и да биле, мислам, не дека 50 Cent би го слушале нешто као 50-50. Рап е 50-50, да, тука. Чим го слуша 50 Cent, типот знае за разумен компромис. Ова не е баш разумен компромис да се слуша Мики Милане, Вера Матовиќ. А, Вера Матовиќ е Мики Милане. Секој ден учиме нешто ново. Што научи сега? Од кого е Мики Милане? А, нацртај ме како една од твоите чаирски девојки. Сум немал чаирска девојка. Нацртај. Трактор е, благо, трактор. Ова ми е доволно објаснување зашто внук ми обожава трактори. Мислам, знам дека има само 2 години, ама обожава трактори. Тоа е се што видел и чул од Струга. Паѓа, мислам, оно може е коинциденција, ама па сега да дојдам у Струга, само што ќе дојдам да слушам трактор. Ќе има репорт до после колку трактори ќе чујам во текот на еден ден. Струшки ден. Ми треба композиција. Многу е суво. Морав да го отворам, да биде отворено и гризнато. Ама растопено е ова. Не, не растопено, нема што да се стопи од ова. Ова е песок, јадам песок, пе. Од кога го имаш ова, од кога го поседуваш? Па стои добар месец дена. Ајде, honest review за Виталија. Не стои поише од месец дена у ташна. Па во лето у ташна, нормално, шо бе у ташна ти стои, тоа дома да стоеше, ќе беше поубаво. Пошто сега си го носиш за аман, кој ќе престанам ли вака да зборам? Се враќам за една минута да зборам. Чуваш во ташна секогаш за секој случај. Пе не е толку лошо, ја мислев ти да не би ја сакал ваква. А ќе отворено ми е како паун. Како го правите бе она ко торнадо да ти имам горе да ти изгледа? Знаеш дека ја не знам. Па така ти е направено, што не знаеш? А, па го вртам, ти имам покажа. Е, па еве го вртев сега. Леле, не, ама не сме така да ти штрча као од старта која држиш. Е, топ! Кике, ќе се ишиш. Аман, зошто? Пошто еден ден не можеше да ја возиш убаво. Не, еден ден, ова се дешава често, мојот живот не е толку спокоен како што сите мислат. Леле, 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 најголемите маки што човештвото се има сретнато со. Лапцето ми малце ми смета ако мислиш вака на маса да стои, грдо е. Не. Сам да ми кажеш колка процент од моето тело е покриен со Ќе ти покажам. жолто. 15. 10. Треба повеќе. Не ти треба. Треба кратки ми се купачи да ги, еви га, ајде, ќе мора раперски да ги носам како рапер. цртање. Не ми се сме. Моите Не ме црташ, ме сликаш. Холмски девојки. Разлика одма да ти. Ај, пушти свет, пушти. Што сме седеле? Ај, изгаси. Стварно. Нема нека е многу голема разлика, окей. Добри ролетни. Не е до толку колку што претерав, да, и ролетни спуштив. Which took a long time да се спуштат, пошто Ако бе, убаво е. Ај сега elevator мюзикот. Ќе ставам elevator music. Поубаво е. О! Стигнавме, динг, динг. Господине, седмиката. Зашто таму да идам? Дали знаете уопште каде идам? Вие нарачавте до седми да ве повозиме. Колку е до седми? 350. Или колку ќе откуца лифтометарот? Што? Така ми дојде да се насмеам. Секогаш мора да се смееш природно како ти доаѓа. Секогаш мора да се смеам на твоето смеење, пошто стварно не можам да се воздржам. И ова ли е трактор? Втор трактор. Тракторе, бе. Тракторе. О, види како се свртеа масите во колата сега. Како се свртеа сувозачките седишта и возачките седишта. Се свична сувозачко со возачко седиште. Сакам да кажам дека види сега кој мења не чорапи, не накит, не уште нешто таму за да емфасајзнам и да правам билдап на што мења Кике, патик, туку патики. За замоци правење на плажа. После имаш едни Тракторика. Патичиња. Види Рибок. Ово е Рибок и ово е Најк. This is the rhythm of the night. И имаш Те, шо е? едно тањирче кое што исто така мајка ти го нарача, се надевам дека е за тебе и нема да те злоупотребува само за да си ги добива тањирчињата што она ги сака. Имаш картичка за кога ќе научиш да читаш. Со здравје да си јадеш во тањирчето. Си сервираше одма, види го. Наместо да му го отвори, му го објаснува што е поклона. Битно, она пекна да му го даде. Да, да, за да му објасни, За да му објасни. Нема прозор. DIY. Значи, вујко ти не може да го намести. Шети го. Како прави баѓерот? Баѓер. А булдижерот како прави? Што ти е омилено, Георги? Булдужер, багер или трактор? А, нешто друго. Рамналка. Како рамналка? Рамналка, што е рамналка? А, ваљак. Ваљак, така, да. Ваљак. Значи не е трактор. Видиш, не биле трактори. Клубовите во природата отвориле, штурците свират, светулкиве светат. Уау. Нема, нема, нема кај нас, кај да одиме си го правиме местото свое. Дома. С 2 сати се деси ова. Стварно, колку бевме тука? 2 сати. Што е ова, бе? Журки да сме правеле тука, што е ова? Ах, беге да мочам. Мислиш дека сите проблеми ќе се решат со мочење? Се надевам. Проблемите со мочење не се решаваат. А после Кажи, мочење Шолја, доаѓа- кажи. Да, Кристина, но вистина, проблемите не се решаваат со мочење. Курва си, Шолјо. Колјо. Курва си, Колјо.